Еден од 18-мината учесници на годинашната струмичка ликовна колонија е и Пеџа Ракичевиќ од Србија. Ова е негово прво учество на колонијата, па вели дека голема чест му е што е дел од оваа прекрасна манифестација, каде што сите уметници се соберени и разменуваат разни искуства. Повеќето цртежи на Ракичевиќ се пејсажи кои ги изработува само со молерски материјали. Едноставно станем испред белог платна и кренем с својим осећањима, бојама, колоритима, правим прво подлоге и едноличне. Застанувам пред бело платно и започнувам со моите спомени, бои. Најпрво правам подлога, потоа директно од тубата ставам боја. Некои луѓе се чудат како јас сликам со молерски материјал, кој се користи за белење на куќи и правење ѕидови, а јас со ваљакот правам уметност. Моите слики се само позитивни, весели, светски, бидејќи јас сум бил во повеќе земји, а сега повторно се вратив на Балканот. Пошто ја сам сликао на два континента, био сам у Америци 13 година, тамо сам сликао у Калифорнији, сад сам се вратио опет на Балкан и На струмичката ликовна колонија Ракичевиќ ќе се претстави со два големи цртежи на платно. Сам радим нешто ново, експериментично, експресивни, импресивни. Работам нешто ново, сега сум насочен кон сликарството од 21 век. Најмногу за своите цртежи користам маслени бои, за подлогата правам релиефи, пејсажи, а на крајот ги уредувам од академско знаење. И себе и онда на крају тоа све сређујем академским знањем. 18 уметници од земјава и странство се очекува да создадат околу 50-тина нови дела, со што ликовната колонија во Струмица ќе биде збогатена со над 2200 дела од национален карактер.